Моето споредување беше во намера да кажеме дека за да биде една економија жива и да оди напред во сите земји, без разлика колку се поголеми и помали, важат истите критериуми. Само за Република Македонија важат обратни критериуми од оние критериуми кои што другите земји ги прават нивните економии напредни. Вие самите кажавте, покачување на плата, декларативно. Значи, 5%, ако мислите дека вие со 5% ќе можете да им ги задоволите животните потреби на граѓаните, тука се лажите. Исто така покачувањето на даноците, одливот на странските инвестиции, кои што за вас, не знам, не значи ништо. Премиерот кажуваше 200 странски инвестиции преговарал, нема ниту една. И она за ДДВ-то ме интересира, за повратот на ДДВ-то. Знаете како би можеле да ја наречеме оваа кампања? Пушете повеќе цигари и пиете колку што можете повеќе алкохол, државата враќа, државата плаќа. Бидејќи за други сметки, кои што се за струја, за парно, за точено говор, Ви благодарам. Нема поврат на ДДВ. Затоа, почитувани колешке, со оваа ваша мерка, вие исклучиво стимулирате само повеќе да се пие и повеќе да се пуши цигари. Толку.